Доживотен затвор е казната која 74-годишниот Денис Асанов денес ја доби поради убиството на 79-годишната Борјанка Николова од Штип. Суровото убиство се случи лани во октомври, а за него се дозна неколку дена подоцна, откако Борјанка за исчезната ја пријави нејзината сестра. Сите траги полицијата ја водеа кон Денис Асанов и неговиот дом, каде претходно извесен период Борјанка престојувала. Обвинетиот Денис Асанов сторил кривично дело убиство од член 123 став 2, алинеа 2, во врска со став 1 од КЗ, па со примена на оваа одредба, како и член 4, 32, 35, 39 од КЗ и член 102, член 105 и член 404 од ЗКП, го осудува на казна доживотен затвор. Согласно член 47 од КЗ, во изречената казна затвор на обвинетиот Денис Асанов му се засметува и времето поминато во притвор, сметано од 11.11.2025 па се додека притворот трае. Одлуката на судот Асанов да се соочи со ваква тешка казна е очекувана и неа ја бара обвинителството уште на почетокот од судењето. Денешната судска одлука е неправосилна и на неа Асанов може да се жали до повисоката судска инстанца, односно Апелацискиот суд во Штип. Неговиот бранител најави дека можноста ќе ја искористи, а жалбата ќе биде доставена во законски предвидениот рок. Грозоморното убиство ја потресе пошироката јавност, а поради бруталноста тој во јавноста беше наречен Штипскиот касап.